Денес православната црква ги празнува преподобниот Пимен Велики, преподобниот Пимен Палестински и свештеномаченикот Кукша и Пимен Постник. Преподобниот Пимен Велики. Родом е египќанец и голем египетски подвижник. Како момче ги посетувал познатите духовници и од нив собирал опитно знаење како пчелата мед од цвеќето. Еднаш Пимен го замолил старецот Павле да го одведе кај светиот Пајси. Кога го видел Пајси, му рекол на Павлета: "Ова дете ќе спаси многумина, со него е Божјата рака." По некое време Пимен се замонашил и привлекол кон монаштво уште двајца своји браќа. Еднаш дошла мајката да ги види своите синови, но Пимен не ја пуштил внатре, туку преку врата ја прашал: "Дали повеќе сакаш да не видиш тука или онаму во вечноста?" Мајката се оддалечила со радост зборувајќи: "Кога сигурно ќе ве видам таму, тогаш не сакам да ве видам тука." Во манастирот на овие тројца браќа, со кои управувал најстариот брат, Ава Унуби, типикот бил ваков: ноќе 4 часа поминувале во ракотворба, 4 часа во спиење и 4 часа во псалмопеење. Дење од утро до пладне поминувале наизменично во работа и во молитва. Од пладне до вечерната служба во читање, а попладне си готвеле вечера, единствен оброк во 24 часа, и тоа обично од некое зеле. За нивниот живот самиот Пимен зборувал: "Ние јадевме тоа што ќе ни се предложеше. Никој никогаш не рече: дај ми мене нешто друго или јас тоа не го сакам." На тој начин ние го поминавме целиот живот во безмолвие и во мир. Се подвизувал во 5-тиот век и се упокоил мирно во длабока старост. Преподобниот Пимен Палестински се подвизувал во Рува, палестинската пустина во времето на царот Маврики. Во младите години бил овчар. Еднаш неговите кучиња нападнале некој човек и го растргнале, а тој од несериозност не го одбранил човекот. Поради тоа му било откриено дека и тој на крајот ќе погине од зверови. Така и се случило. Бил изеден од зверови и му ја предал душата своја на Господа. Свештеномаченикот Кукша и Пимен Постник. Двајцата биле монаси на Печерскиот манастир. Кукша со успех им го проповедал Евангелието на вјатчаните и ги крштевал. Еден ден го нападнале незнабожците и го убиле заедно со неговиот ученик. Во тој час Пимен Постникот стоел на служба во Печерскиот манастир, па провидувајќи ја со духот смртта на својот ученик и другар Кукша извикнал: "Братот наш Кукша денес е убиен за Евангелието." И велејќи го ова, и самиот издивнал во 1113 година.